Добар ден на сите, почитувани представници на медиумите, медиуми на локално, регионално и национално ниво. Денес би сакале како Универзитет Гоце Делчев да објавиме дека во изминатите три дена бевме домакени на пет универзитети од Европа, и тоа Универзитетот од Софија, Свети Климент Охридски, Универзитетот во Виена, Австрија, Универзитетот на Западна Унгарија, Унгарија, Фондацијата за млади во науката и бизнисот Естонија и Асоциацијата за истражување и иновации во Исланд. Станува збор за проект кој што го работи универзитетот заедно со овие универзитети, и темата е подигање на свесноста и важноста за спортување кај младите луѓе. Идејата е да изградиме систем, да изградиме концепт на кој што ќе може да се подигне културата на вмрежување помеѓу институциите, да може да се подигне културата на комуникација, да се создадат мрежи на кои што заедно универзитетите, училиштата, основните, средните, локалната заедница, другите универзитети во државата и не само во државата, бидејќи овој проект ќе ги вмрежи универзитетите сите кои што се вклучени, ќе има своја техничка поддршка, ќе се создадат веќе заеднички активности, универзитетите ќе бидат домакени во следната година на неколку големи настани на кои што ќе бидат вклучени повеќе од 6000 студенти, кои што ќе се вмрежат и ќе го подигнат нивото на значење на спортот. Самиот збор волонтерство, знаете дека доаѓа од зборот по волја или со драга волја. Во изминатите денови ние имавме прилика да видиме како одредени земји со вклучувањето и создавањето на еден ваков систем влијаеле за подобрување на одредени негативни последици кои што се јавуваат во општеството, како што е алкохолот, дрогата кај младите и сето она кое што всушност на некој начин представува голем предизвик во времето во кое што живееме. Овој проект има огромна обштествена и културолошка димензија, особено во средината во која што ние ќе делуваме како универзитет, и на крајот ќе излеземе со одредени предлози, заклучоци, алтернативни модели на кои што ќе предложиме и ќе кажеме дека постои и друг начин на кој што може да функционира и да се создава спортот, особено оној кој што не е професионален спорт на локално, на национално и на меѓународно ниво. Јас не би имал ништо повеќе да кажам, ќе дадеме збор на секој од представниците од универзитетите вклучени во овој проект да каже по нешто, ќе можете да ги прашате. Она кое што сакам да го кажам е дека одредени земји кои што денес седат тука со нас инвестираат 1 или 2% од бруто домашниот производ за волонтерство, за подигање на свеста. Она што е особено важно е дека се помалку и помалку државите и приватниот сектор ги финансираат социјалните услуги и обштествените мисии на одредени активности. Тоа се повеќе започнува да го прават невладени организации, универзитети и други форми на организација. Значи, проектот е се уште на половина од патот од својата цел. Следат многу динамични активности. Во месец март универзитетот ќе биде домаќин на еден голем спортски настан на кој што ќе можете да видите што е тоа што ќе се случува. Јас понатаму ќе дадам збор на представникот на универзитетот од Софија, представникот од Австрија, од Естонија, од Исланд, од Унгарија, и на крај Билјана ќе ни каже за подеталните активности во проектот. Повели професор Кеборјана. Идејата на нашия департамент по спорт към Софийски университет да кандидатстваме с такъв проект в Европейската общност се роди от тревожната тенденция, която наблюдаваме в нашата държава, да спада двигателната активност сред младите хора. У нас доброволческият труд е на ниво социална екзотика, което също поражда тревожни мисли. И оттам възникна тази идея да участваме с един такъв проект и да помогнем по някакъв начин това да се промени. Близо година преди да кандидатстваме, направихме едно проучване. Открихме откритието на професор Баца за това устройство, което преценихме, че ще заинтересува младите хора и ще ги мотивира да обърнат поглед към двигателната си активност, да се замислят по тези тревожни въпроси и да промениме нещо. Как избрахме своите партньори, мога да ви кажа само, че се обърнахме към университета, към Гоце Делчев, с който имаме стара практика, много успешна, вече няколко години.
И тъй като Европа промотира точно работа, един от партньорите да е от държава, която е кандидат за влизане в Евросъюза, това също така наблегна да избереме Гоце Делчевски университет за партньор. Избрахме австрийските ни партньори заради устройството, което професор Баца е открил и разработил. И покрай тези два е наши партньора първоначално се развиха нещата и открихме и своите останали три партньора. Проекта стартира, за сега се развива много успешно и се надявам, че наистина накрая изводите, които ще извлечем от съвместната си работа и нещата, които ще успеем да дадеме като продукт, ще бъдат полезни за действително за младите хора да променят начина си на мислене, начина си на живот и да допринесеме само за едно голямо добро на бъдещето ни поколение. So, добър ден. My Macedonian is not so good, so I'll talk in English. My name is Arnold Batzer. I'm from the University of Vienna. We are a technical-oriented department. My department is named Biomechanics and Computer Science in Sport. So we are really involved with technological developments. And of course, we want to make use of these developments in this particular project in improving university sport. So the main idea is that students who are active in university sports are more motivated to do so, so that they have more fun in doing so. So, and for this purpose, we are developing some applications which may be used for the purpose that the motivation rises. So the idea is not to control the students, to control the performance, but to motivate them to be more physically active. And one particular point is that we want to give students who have less physical ability and who are in a not so good fitness state, that they also have the chance to win if students are, for example, competing in a running game. So we have developed, or we are in the process of developing different applications. Two applications in running, so-called running games, which may be used by groups of students who compete each other in a kind of game. And another one, we want to put these technological developments into some fitness sport applications, so that they have more fun in doing this. My name is Thorvald Finnbjörnsson. I'm from Iceland. I'm quite happy to be involved in this project. Even though we have a very good system of sport in Iceland, we can always learn from others, and that is essential for development and innovation in the area of sport. Our organization has an objective to increase the number of organizations from Iceland to take part in process like this, and we have developed knowledge in the area. I'm quite happy to be here in Macedonia. We from Iceland know Macedonia very well, especially their national handball team, which we are very afraid of. But most of all, it is the cooperation we are doing here in under the name of teaching sport that is of the most value. Dobr den. It is very nice to be here in Stip, in Deutsche Goldschiff University, and to discuss interesting issues related to sports, and also this time sports and volunteering. I can see that in Macedonia there is a lot of interest in terms of how to create more interesting sports opportunities in the current era of digitalization of different fields of our life. We can see that young people are using more and more different kind of digital tools for everything, and sports is also certainly a field which would be influenced by this. I think that we can achieve a better involvement in sports when we take into account the possibilities of motivating
young people about doing sports. And this is what Teaching Sports project is about. It is great to see that we are trying to find different ways of how to motivate young people, and we are doing cooperation among 6 different countries to see what are the similarities and differences in terms of young people and their ability to be engaged in sports. We are trying to find ways how people who are maybe not even very, very enthusiastic about sports could be more motivated with the help of digital tools. Which way? And the digital tools which we are using are indeed creating an application which would help young people who are at different levels of sports to sort of equally compete to each other despite their different level of sports activity earlier. And this is something which I hope is really motivating to young people. I think that our project is bound to be something which shows the way maybe in the future for interesting next developments in this field. I think that it is important to keep fit, and when we are able to put together interesting sports activities and also at the same time motivational aspects, then it is particularly good. When we think of Estonia, then in Estonia, of course, like in every country, we would also like that young people would do more sports. But these kind of interesting tools are hopefully helping them. In terms of volunteering in the field of sports, as well as in other fields, this is something which is an interesting challenge. How to motivate people to be more and more active? How to motivate people to take part of different activities? I think there are many different ways how to achieve this, and different ways are relevant in different contexts for different people. But trying to explore this, trying to exchange experiences among different countries, is something which helps us to learn from each other, and which helps us to increase our level of knowledge and creating practical tools about that. Благодарим. My name is Dr. Henriette Dunge. I'm coming from Hungary, from Szombathely, Eötvös Loránd University, Institute of Sport Science. It is my second time in Macedonia, and I really like the place, and a big thank you for the organizer, for the very warm and welcoming and the perfect organization. My colleague said already quite many things about the project and about the outcome of the project. I am a sports sociologist, so I would like just to add some more information about the project, why I have more interest to be involved in it. The Lisbon Treaty clearly told the nature and the main features and the main task of sport in the European Union. And the European Union sport is mainly based on voluntary activity. Therefore, it is this topic really very relevant and very important to talk about it. I'm particularly have the opinion that there are, from my own experience, that there are huge differences between the different European countries on this field. I can see that on the Western and Northern European countries, the culture of volunteering is something more developed, and in the Mid East and South European countries have real big challenges to improve their activity on this field. So I hope that this project also will add something to achieve this goal. We are going to organize the next workshop in end of November in Hungary, where we have another topic which calls how to organize big scale of event. It is another interesting topic, I believe. So let's hope that the next workshop will be the same high-level organization, and we will have very intensive discussion about this topic. Thank you for your attention.
Добар ден на сите. Јас сум Билјана Попаска од Универзитетот Гоце Делчев од Штип и Универзитетскиот спортски центар. Како дел од оваа институција, ние преземаме бројни активности кои што се во насока на промоција на спортот и физичката активност помеѓу студентите. И вклучувањето во овој проект оди исто така во таа насока, како да ги мотивираме да бидат повеќе физички активни на дневно ниво, меѓутоа и да ги подобрат своите индивидуални можности и да влијат позитивно на своето здравје. Во таа насока се организираат бројни, се очекуваат бројни содржини од самиот проект. Оно што досега веќе е направено, во сите земји реализиравме една студија која што го утврди иницијалното ниво на физичка активност кај студентите. И од истото ги очекуваме сега резултатите во тек наследниот месец и тие ќе бидат иницијална основа понатаму за реализација на сите активности. Подоцна следува експериментален дел во кој што ќе ја примениме мобилната апликација и ќе видиме како таа ќе влие на мотивацијата, на подобрувањето на мотивацијата кај студентите да бидат физички активни, од што очекуваме поддршка и помош и од нашите студенти, меѓутоа и од бројните волонтери кои што ќе бидат дел од ова. И следна активност која што ќе се одвива на Универзитетот Гоце Делчев, а ќе бидат дел од овој проект, е еден голем спортски настан кој што ќе има за цел промоција на спортот меѓу младите. Паралелно со овој настан во Штип ќе има слични спортски манифестации во Софија и во Исланд и тоа ќе биде еден начин да обединиме поголем број на студенти во една со една заедничка активност. Оно што се случуваше изминативе два дена е работилница на тема промоција на волонтерството во спортот. Излеговме со многу корисни заклучоци како да ги вклучиме студентите, како да ги мотивираме да бидат волонтери и на таков начин да дадат свој придонес не само во спортот, туку и во сите активности. И се надеваме дека сите резултати кои што ќе ги добиеме ќе бидат во насока на тоа да влијаеме на да имаме здрави студенти и здрава иднина во догледно време, а сето тоа преку промоција и на физичката активност и здрави навики за живот и за движење.